2 милиони евра од државата за реконструкција ќе добие Државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“ во Штип. Реконструкцијата опфаќа ентериерно и екстериерно уредување на домот. Во делот на надворешното реновирање е предвидено комплетна реконструкција на кровната конструкција, поставување на нова ефикасна енергетска фасада и столарија, односно прозори и врати. Додека со внатрешната реконструкција е предвидено замена на комплетната водоводна, топловодна и електроинсталација, промена на подовите и плафоните и замена на санитарните чворове и на просториите за заедничка употреба на студентите и учениците и најбитниот дел, собите кај што престојуваат учениците и студентите. Средствата за реконструкција се одвоени за сите државни домови, односно вкупно 25 милиони евра за девет студентски домови. Почетокот на градежните активности е предвиден за првата половина од 2024 година.